Младите кикбоксери од Штип, кои се членови на клубот Гладиатор Фајт, задоволни од прикажаното на државното првенство, велат дека со интензивни подготовки, со многу труд и верба во себе може да се стигне до голем успех. Петра Дулдурова го освои сребрениот медал на државното првенство. За нејзе, тоа ќе биде мотив повеќе во иднина да биде уште подобра. Јас настапив во минус 65 килограми и конкуренцијата беше прилично тешка, така што првата борба победив, а втората изгубив и се пласирав на второ место. За мене второто место на државното првенство многу значи за понатака следните натпревари што ќе се одржуваат во Босна, Европски куп. Јован Јанковски има два медали, едниот златен, другиот сребрен. За М-нет телевизија изјави дека е многу задоволен од тоа што го прикажал на државното првенство, но во иднина ќе се стреми кон уште подобри резултати. Јас сум многу задоволен од овој успех. Златото го освоив во минус 52, среброто во минус 57. Јас, ова ме мотивира мене за натаму да продолжам поголеми успеси и наредниот натпревар е Европскиот куп во Сараево. Леонтино Миткова донесе златен медал од државното првенство. Фокусот веќе го става на следните предизвици, вели дека минеле низ интензивни подготовки, за што е видлив резултатот. Па јас сум многу задоволна, конкуренцијата беше лесна, бидејќи имав само една противничка која што ја победив и тоа ми овозможи да се пласирам на првото место. Ова е голем поттик и продолжуваме со редовните тренинзи за Европскиот куп. Антонија Тасева во Штип донесе две злата, кои ги освои во две категории. Вели дека конкуренцијата за нејзе не била тешка. Се натпреварував во две конкуренции, во минус 60, каде што освоив злато и ги тепав двете противнички, и во минус 65 и таму тепав две противнички и се пласирав со првото место. Конкуренцијата беше лесна, бидејќи се спремавме, добро се спремавме, имавме постојано тренинзи и се покажа трудот. Овие резултати се потврда за големиот успех на штипскиот клуб. Гладиатор Фајт настапи со 12 натпреварувачи кои ги води тренерот Шенол Асанов, а во Штип се врати со 11 медали.